Иако во време на коронавирус кризата сите се преокупирани со здравјето, а малку кој помислува на материјалната страна на животот и општеството, сепак истражувачите доследно ги евидентираат и мапираат на огелиштата на благородни метали. Некои дури се прашуваат каде со децении наназад спиели истражувачите во сферата на рударството на поранешната СФРЈ. Ако се има во предвид откритијата дека покрај Ловица на уште еден дел од Македонија се наоѓа лежиште на рудник со златна руда. Имено канадската фирма Мет Голд од поодамна посочи дека на тромегето меѓу Македонија, Србија и Бугарија се лоцирани богати наоѓалишта на благородни метали. Таквите информации ги споделуваат и српските медиуми кои прецизираат дека токму под граничната линија стојат недопрени количини златна руда. Од канадската фирма информираат дека на само една локација во тој регион се пронајдени над 7 милиони тони руда со над 19 тони злато вредно повеќе од милиарда долари. Со оглед на фактот дека испитувањето на лежиштата продолжуваат и понатаму останува да се види какви се конечните резерви. А за населението ќе останат исчекувањата како ќе се одвива целокупната активност и дали ќе дојде до експлоатација на рудните наоѓалишта кои би можеле да ја променат развојната динамика на овие соседни региони на трите држави.